Грда е сликата на локалниот пат кон Јакимово, на само неколку стотина метри од излезот на Истибања. Големата депонија на која се исфрлени огромни количини комунален отпад веднаш паѓа во очи, а тешко се одминува и смрдеата што се шири одовде. Расфрлани пластични кесиња, хартија и други отпадоци има насекаде во околината, а дрвета наликуваат на накитени новогодишни елки. Со помош на ветерот, отпадот го преминува коловозот и влегува во околните ниви, чии сопственици се принудени постојано да ги чистат. Целиот дол што ја прибира водата од околните ридови е затрупан од шут и градежен отпад, а другите отпадоци се потенцијални загадувачи со хемиски и биолошки материи. Загрижувачки е фактот што за време на порој тие се внесуваат во почвата, иако недалеку одовде се првите оризови ниви и градини. Дополнителна сериозност на состојбата придава и фактот што во близина се бунарите за водоснабдување на жителите на Истибања. Локацијата воопшто не е обележана како место на кое е дозволено или пак е забрането исфрлањето на каков било отпад, што значи дека се работи за дива депонија. Во последните 5-6 години таа станала толку популарна, па овде со трактори, камиони и приколки доаѓаат жители и од околните села и се ослободуваат од несаканиот товар. Истибањци не сакаа јавно пред камера да го кажат своето мислење за депонијата, но коментарите им се сведуваат на тоа дека мора да се стави крај на загадувањето. Дали со казнување на сторителите или други мерки што треба да ги преземе општината, очекуваат околината на нивното село да биде вратена во состојбата во која била пред десетина години.